72 годишниот Петар Костадиновскиот теар се втора година поред ќе ја презентира македонската традиционална кујна пред французите во францускиот град Безансон во рамки на тамошниот саем за храна. Тавче гравче, ѓувечи и тава орис се македонските специјалитети кои тој ги готви, а гостите на саемот ги вкусуваат. Овогодинешниот саем ќе се случува на 19 и 20 овој месец. Готвење на храна во една асоциација што ја води ќерка ми. Тоа е асоциација во која членуваат повеќе земји учеснички, и таа храна тука се конзумира од самите учесници што се. Таа храна ќе ја припремам ја, они ќе гледат што припремам. Потоа на 19-ти е главната манифестација во Безансон. Тоа е град оддалечен од швајцарска граница, околу 90 км. Манифестацијата на храна се одржава во еден театар, стар театар, со округла содржина, каде внатре има околу 2500 места за посетителите, мислим на саемот, така наречен саем. На саемот присуствуваат учесници се повеќе земји. Прошлата година бевме 32 земји. Ние учествуваме со нашите вака специфични јадења тука што испремаме, тоа е тавче гравче, ѓувечот и оризот. Костадиновски сам ја подготвува храната во домот на неговата ќерка која живее во Франција, а потоа ја подгрева и ми ја нуди на посетителите на саемот. Вели дека интересот за нашата храна е толку голем што од штантот се продава се пред да биде саемот затворен. Ја носиме храната, ја транспортираме до таму и таму во 6 саат на 19-ти завесите на штантот се затворени, доаѓаат гостите французи и тогаш кој ќе седнат сите, се отвараат завесите од сите штандови и они гледаат, горе има надпис Република Македонија, позади има знаме, позади има, а просторот е толку тесен да не можеш и многу храна да, мислим, да се престави на масата, така да умешно се и да се аранжира местото. Сите што ќе пробаат, дури и се враќаат по втор пат земаат. Да, нашата храна е многу разноврсна, мислам, однос на другите. Другите, се, они идат повеќе на сладки. Ние исклучиво готвиме, мислам, готвена храна, што кај ним е интересантно тоа. Саемот во Безансон, Франција, дневно е посетен од 6000 љубители на различни вкусови кои доаѓаат од неколку страни на светот.